Мартин Стоименов се врати од Шпанија, каде се одржуваше Светското првенство во карате за кадети и јуниори. Спортистот на Кочани за 2012 беше дел од македонската експедиција и настапи во категоријата јуниори до 61 килограм. Иако Стоименов располага со квалитети дури и за место на победничкиот пиедестал, сепак немаше среќа на овој мундијал. Претрпе болен пораз уште во првото коло од претставникот на Јапонија, иако во текот на целата борба имаше предност од 2 спрема 0. Буквално во последните секунди противникот му ја украде победата со удар во глава, за кој судијата му додели 3 бода, што значеше крај за настапот на Стоименов во Гвадалахара. На 13-тиот меѓународен турнир Гран При Ниш во Србија учествуваше и карате клубот Ипон од Кочани под водство на тренерот Иван Симеонов. Каратистот Ангел Стојанов освои трето место во дисциплината кати во конкуренција на каратисти родени 2004 година. Ова е втора бронза во кариерата за младиот Стојанов, откако беше третопласиран и на меѓународниот турнир во Власотинце.